Детската амбасада Меѓашиот Скопје дава целосна поддршка на граѓанската иницијатива против аерозагадувањето во Кочани. Истовремено ја осудува злоупотребата на децата во активности што се поврзани со промовирање субјекти кои ја нарушуваат животната средина. На средба со членовите на иницијативниот одбор за здрав живот во Кочани, председателот на детската амбасада Драги Змијанац го стави својот подпис на петицијата со која ќе се бара поддршка од странските амбасади и другите меѓународни институции против континуираното загадување на воздухот во кочанскиот регион. Правото на живот е елементарно право кое секое дете треба да го има и согласно со состојбата во која се наоѓаат децата во Кочани и загадувачот кој го труе здравјето на децата, сметаме дека оваа иницијатива треба да ја поддржат граѓаните на Кочани. А исто така изразивме револт и згрозување по вчерашните информации кои ги добивме, каде што децата беа изманипулирани, злоупотребени, со високо морална свест од страна на децата да го пошумуваат градот, и многу е активистички, еколошки, би рекол, и детското учество во пракса, меѓутоа, кога забележавме дека се носат мајци од главниот загадувач во Кочани, и тоа е во спрега со директорот и локалната самоуправа, сметаме дека е неодговорно и бевме разочарени, моравме да реагираме и дојдовме денеска тука во Кочани да дадеме поддршка на граѓаните да го кренат гласот за да се стават не само мирни станици, туку и да се заштити елементарното здравје на децата, односно да се помогне да контролата која ќе направат и притисокот на граѓаните, главниот трујаш би рекол на градот Paper Mill ги стави под контрола состојбите врз основа на притисокот што ќе го направат граѓаните на Кочани. А тоа не само мирна станица, туку е и да не ги стават децата во таква ситуација да се чувствуваат злоупотребени и манипулирани. Од детската амбасада Меѓаши нагласија дека за решавање на загадувањето во Кочани мора многу поактивно да се вклучат Министерството за животна средина и Државниот инспекторат за животна средина. Во она што тие веќе го доставиле до Комитетот за права на децата е дефинирана состојбата со здравјето на најмладите и на исправноста на воздухот. Оттаму се очекуваат препораки што ќе бидат обврзувачки за целата држава, со што ќе се направат притисоци за да се подобри екосферата. Од детската амбасада Меѓаши го осудија злоупотребувањето на децата во акцијата за пошумување што Општина Кочани ја реализираше со поддршка од компанијата Paper Mill.